Ако денешниот ден е најтишкиот во христијанската религија, утрешниот сабота е ден кој ги спојува распнувањето и радост. За во недела да објавиме веста за победата на животот над смртта и доброто над злото. Со отец Горан Стојчевски, најавив и предмалку, зборуваме на редниве минути за значењето на празничните денови, но и за значењето на благодатниот оган кој како чудо секоја година се случува на Великден. Добро утро и благодарам за позитивниот одговор за гостување во утринската програма. Добро утро, поздрав на сите гледачи на македонската телевизија. Сакам да зборуваме за значењето на деновиве, но би сакала и ве приказнате да започнеме со вчерашниот ден, да се вратиме еден ден наназад, ден кога в четврток практично е востановена светата тајна причест, ден кој што не подсетува на тајната вечера. Ајде да започнеме, отец Горан, со значењето на вчерашниот ден. Па, како што и спомнавте, значи, на Велики четврток е востановена светата тајна Евхаристија, односно литургијата на црквата, тајната на сите тајни, од која што тајна извираат и сите останати свети тајни во црквата, и секако и сите свети тајни добиваат смисли и се влеваат во светата тајна Евхаристија, бидејќи во Евхаристијата ние се причастуваме со телото и крвта Христови и реално сме во единство со нашиот Спасител Господ Исус Христос. Затоа единствено мерило за воцрковеност на еден православен христијанин не учества во литургискиот живот. Затоа, впрочем, на тој начин го исповедаме и нашето крштение. Всушност, ние се крштеваме и се миропомазуваме за да имаме пристап до тајната на тајните, односно до светата тајна Евхаристија или причастувањето со телото и крвта Христови, бидејќи на тој начин ние сведочиме за смислата и целта на нашиот живот, а тоа е единството со Бога преку Христа. Вчера се вапцаше првото јајце, секако символично во црвена боја, но би сакала ајде малку да продискутираме и за бојата на јајцата кои ги вапцана или утре повторно. Што вели црквата за ова? Ја знаеме символиката на црвената боја, но во ред ли е да се прилагодуваме на модерните текови начини на живење кога јајцата ги фарбаме со сите можни техники и бои? Па не би рекол дека тоа е случај само во ова, како што вие велите, наше модерно современије, да речам. Тоа е израз сепак на она што сака тој што ги подготвува, нели, да внеси некој друг елемент, друга боја. Се во слава на Бога. Мислам дека символиката ја спомнавте со црвената боја и со јајцето кој што, нели, го представува гробот Христов и, да речам, едно биолошко објаснување имаше на едно место, баш го затекнав, дека доколку врз јајцето действуваме со надворешна сила, јајцето, внатре во јајцето животот ќе престане. Меѓутоа, доколку е скршено, а доколку со внатрешна сила јајцето се скрши, тогаш значи животот почнува, значи промената започнува со внатрешноста на човекот. Така да секој има слобода, нели, во согласност како смета да ги бојадисува великденските јајца. Неколку пати во текот на денешното издание на утринската програма споменавме дека денешниот ден е најтежок ден во христијанството, денот на распетието на Исус Христос. Ден кога според верувањето ниту се работи, ниту се готви храна. Дали тоа го вели црквата? Па добро, има одредени правила кои што се востановени, меѓутоа тие претежно тие правила се востановени во организирани заедници, христијански заедници, на пример како што се манастирите, каде што секако, да речам, непрестојно се вклучени во тој богослужбен живот на црквата и тие всушност сведочат за тој богослужбен организам на самата црква. Ние во градовите, секако во селата, во светот, се раководиме и според можностите и приликите што ни се дадени. Меѓутоа, што е важно за секој празничен ден, а тоа е земање учество во службите на црквата. Затоа е тоа објаснување, бидејќи за да бидеме присутни на богослужбите во овие празнични денови пред Воскресението Христово, секако дека треба да напуштиме во еден момент и работата, и готвењето, за да бидеме присутни во храмовите и на тој начин да земеме учество во самите празници,
Откако ќе се вратиме во храмовите, секако она што ни е преостаната домашна должност, секако дека ќе ја сработиме, мислам, не треба да се става тежина на тоа што треба или што не треба, што е дозволено, што е забрането. Значи, слободно, како што и нас Христос не ослободил со неговата слобода, и мирно да речем прво да имаме в предвид што е важно, а тоа е важно ако се декларираме за православни христијани, да појдеме во храмовите и да имаме учество во самите служби на црквата и секако она повраќањето со тој мир Христов да продолжиме во нашите домови да се подготвуваме за Великден. На Велики петок во црквите се врши симболично погребување на Исус Христос. Легендата вели дека зборувите Христос воскресе прва ги употребила Марија Магдалена, ги слушала проповедите на Исус, дошла прва на неговиот гроб во неделата изутрина, го видела неговиот гроб празен, прва го видела Исус Христос воскреснат, а по неговото воскресение тргнала во светот да го проповеда неговото учење. Неколку различни приказни на оваа тема можевме да слушнеме изминато. Па, ако сето тоа го сметаме како за легенда и за толкување на тие легенди, тогаш ќе добиваме такво значење на настаните кои што ги запознаваме секако од Светото Писмо, нели, од Светите Евангелија. Сега на едно место имаме три евангелија на Матеј, Марко и Лука, кои што се нарекува синоптички евангелија, и тие кои што подеднакво и слично ги објаснуваат настаните од животот на Господ Исус Христос и неговите и неговото спасително и искупително дело на за светот и човекот, и од друга страна е светото евангелие според Јован. Токму ова за Света Марија Магдалена, да, жените мироносици и Света Марија Магдалена прва дошла на гробот и посведочила за Христовото воскресение, и тоа им го кажува на светите апостоли Петар и Јован, и тие доаѓаат исто така, сведочат за дека Христос воскресе. Што се однесува до Велики петок, велам, ако претежно се ориентираме да ја толкуваме символиката на празниците, тогаш ќе ја промашиме смислата. Значи, символично, секако да речем визуелно за нашиот поглед, за нашите сетила, меѓутоа реално се случува и раснувањето, и смртта, и погребението на нашиот Спасител Господ Исус Христос, како што сето тоа реално се случува и во нашите животи, кога поминуваме ни страдања, секако кога поминуваме ни соодветни раснувања во животот, меѓутоа треба да го носиме крстот кој што ни е даден од нашиот Спасител, за да ете учествуваме во неговата смрт, како премин во вечниот живот и секако нашето воскресение во неговото воскресение. И на видео материјалите кои што ги гледаме во моментов, на бројни наврати можевме да го забележиме крстот како најраспространитиот символ на христијанството. Так. Па би сакала и една минута да одвоиме и за значењето на крстот. Која е символиката? Крстот нели некогаш доаѓа од самиот крстопат во нашиот живот, меѓутоа крстот во она време бил предмет, нели, во Римската империја, предмет на срам. Затоа што најголемите, да речем, злосторници ги раснувале на крст. Така завршил нашиот Господ Исус Христос, кој што не направил ниту еден грев. Меѓутоа, за да го земе гревот на светот и да го, нели, преобрази и да го обожи човекот и преку човекот и светот, тој ја да го зема крстот како символ не веќе на срам, туку како на животворна сила. Затоа и крстот, односно страдањата Христови кои што се случиле на крстот, всушност треба да ги земеме, да земеме учество во Христовите страдања, во нашите страдања што ни се случуваат во нашиот живот, односно секогаш да ги предадеме на Христос, затоа што тој, на тој начин товарот е превземен од самиот Господ и секако и од нас полесно ќе се носи. Утрешниот ден е своеведен мејгник помеѓу смртта и воскресението, помеѓу распнувањето и радосната вест. И утрешниот ден секако е ден во кој храмовите ги отвараат портите за верниците и ден кој што е исполнен со многу литургии.
Па да, на Велики петок не се служи литургија, бидејќи на Велики петок, нели, самиот Господ Исус Христос е она жртва за целиот човечки род и за светот. Веќе на Велика сабота на гробот Христов се служи света литургија и на тој начин ете и народот преку причестувањето со телото и крвта Христос зема учество и во неговата смрт, во неговото погребение, заедно со него е во гробот, очекувајќи го Христовото воскресение и црквата во соодветни, да речам, песни, може да го извлечеме заклучокот, се вели да молчи секоја твар, односно да пребиваме во молчење и во молитва, во непрестена молитва, исчекувајќи го воскресението Христово, за да може да се радуваме на самиот настан. И би сакала малку да проговориме за... Спомнавме во еден сегмент што може так да се прави, што не може да се прави, што е народно верување, што вели црквата. И сега во сите, целата таа низа на тоа што смее да се прави како активност, што не, многу малку се посветува внимание на лошата мисла. Некако најмногу се ограничуваме на тоа дали смееме да готвиме, да смееме да работиме. Човекот е, да, така, човекот е, ај да не речам обременат со тоа што е добро, што е лошо. Секако дека за тоа постои совест и тоа е првиот закон Божи во самиот човек и треба да знае што е добро, а што е зло. Е сега што се однесува тоа што смее, што не смее да направи, исто така и внатрешната совест ни сведочи. Меѓутоа, ние претежно се ориентираме на оние надворешни аспекти, дали да се поместат великденските јајца тука или овде, дали смее или не смее. Значи, тоа се, да речам, ситници, а ситничавоста не е, да речам, добра работа, затоа што не можеме да се предадеме на она што значи смисла и цел на нашето живење. Што смее, што е добро да се направи? Добро е да се земе учество во литургијата. Како да земеме учество во литургијата? Со подготовка. Како се подготвуваме? Со пост, со молитва, со исповед, секако со благослов на свештеникот, на кој начин ние да можеме да учествуваме во литургијата, бидејќи без литургија нема православен живот. Како да се подготвиме тогаш за недела, за најубавиот ден, денот на Христовото воскресение? Што е тоа? Ние најмногу никако се фокусираме и на трпезата од сега. Што треба так, да поставиме, да, како тоа треба да изгледа? Но тука е и чинот на семејството, чинот на обединувањето, чинот на убавата атмосфера домашна. Така, така, да. Секако и тоа е важно. Меѓутоа, како што спомнав, секогаш има денови, некогаш се подолги, како што беше Великиот пост, меѓутоа и во овие кратки денови можеме да се подготвиме со пост, со молитва, со исповед, доколку е можно да стигнеме овие ден-два и секако со причестување. А таа радост на Христовото воскресение од храмот, од црквата, од учеството во Христовите тајни, да пренесеме и во семејството, бидејќи... И Христос се моли за единство. Значи, во Светото Евангелие, според Јован, се вели дека јас се молам сите да бидат едно, како што сме јас и ти, Оче, едно, како што е со Отецот едно, така и сите да бидеме едно во Него, без разлика на колку тоа се разликуваме личностно, да речам, меѓутоа сите сме едно во Христа, па и таа семена атмосфера треба да биде означена дека сето тоа единство е во Христа и во рамките на она што црквата проповеда и благословува. Неколку пати во денешното издание на Македонија наутро во рамки на програмската понуда имавме можност да го видиме фушпанот кој што го најавува пристигнувањето на благодатниот оган во Македонија, како имаме директен пренос секако на првиот канал на македонската телевизија утре, но би сакала малку еве да проговориме и за него. Станува збор за феномен, чудо кое што се случува секоја година на Христовиот гроб во Ерусалим, оваа година ќе пристигне во Македонија, но директно од Ерусалим. Така, како што спомнавте, станува збор за чудо и како и сите чуда кои што се случуваат во црквата, па и самиот наш живот е своевидно чудо. Чудо е што сме живи. Меѓутоа, да му благодариме на Бога за се. Што се однесува до благодатниот оган, тоа представува еден доказ, да речам, за вистинското исповедање на верата Христова и на тој начин
Ерусалимскиот патриарх испросува молитва спроти нели воскресението Христово, за да се испрати благодатниот оган, за да посведочиме дека повторно ќе се радуваме на Христовото воскресение. И сега тоа чудо е 17 векови наназад, значи освен една година мислам дека не се случило сигнувањето на благодатниот оган, затоа што ерменците го превзеле, да речем, служењето на Божиот гроб, а знаеме дека ерменската црква е монофизитска црква, и меѓутоа благодатниот оган се симнал врз патриархот Софрони, сепак непрекидно тоа се случува. Меѓутоа и секој епископ, значи во навечерието на подготовката пред објавувањето на Христовото воскресение, кога се кружи околу светиот храм на трикратно обкружување, пред да се излезе надвор од храмот, самиот епископ кој што е образ Христов вели: дојдете, примете светлина од невечерната светлина и благословете Христос кој што воскресна од мртвите. Значи и самиот епископ пред објавувањето на Христовото воскресение од неговите свеки се дели и тој оган со неговиот благослов. Зошто ни е важен чинот на пристигнувањето на благодатниот оган во Македонија? Па, како и секоја работа која што добива традиција во црквата, така и благодатниот оган добива еден вид на, да речем, благочестива традиција за пренесување од Ерусалим во Македонија или насекаде во светот. Меѓутоа, пренесувањето на благодатниот оган не треба да се гледа надвор од она што е црковно учење, литургиски живот на самата црква, да не се претвори во чин, да речам, на суеверие, па дека да запалиме од него за здравје или, не знам, да се помолиме за среќа, запалувајќи од благодатниот оган. Значи, благодатниот оган да гледаме да се разгори во нас преку учество во светите тајни во светата Евхаристија. И за крај некако на разговорот, која е вашата порака до верниците за овој Великден? Па, како што и самиот Христос вели: ако ме љубите мене и ако се радувате на мене, пазете ги моите заповеди. Значи, да ги пазиме заповедите Христови, да се љубиме еден со друг, да бидеме во единство, за да сведочиме дека сме и Негов народ, и Негова црква, и Негови чеда. Затоа пораката е секогаш иста: Христос воскрес. Благодарам за гостувањето, отец Горан Стојчевски, во Македонија наутро. Да сме здрави и живи, радосни, и да го дочекуваме секој Великден сите заедно на куп. Ви благодарам на поканата. Се надевам дека колку што се моите можности одговорив на прашањата. И принесовме многу убава порака, она што нам ни недостасува. И посакувам на сите секако добро здравје, убаво да си поминат за великденските празнувања и секако да се радуваат на настанот на сите настани, Христовото воскресение, бидејќи тоа е темелот на нашата вера. Да го дочекаме со радост. Благодарам. Амин. За гостувањето.